izvoz sa vete lebove i vete ribije je čudo na Milozandijetu. Zašto na ten način prvi nauči i svete apostoli da se grižat za narode, pošto veće sobra, za da go slučne zlovotog Božje. Apostolite spozorili Hristov da misli da se griže, i tije se zastapuva pred Hrista za narodot, koji što veće sobra nadvorot na sjeveno mesto, за да го чуе гласот на учителот. Тогаш тие го рекува на Христа да го распушти народа, за да може да отидат и да купат храна, зашто целиот ден беа собрани и ја слуша. Но Господ на многу чуден начин им се обрати на апостолите. Тој рече, не треба, вие дајте им да јадат. Тој знаеше дека тие немаат кој знае што за јадат. Меѓутоа, Господ знаеше дека нивната вера е силна, и дека на тој начин тие и народот ќе се получи. Тој затоа земот ќе е неколку леба, односно пет леба и две риби. И не им даваше директно на народот, туку најпрв вели ги поди на очите свој под небот. Му се помоли на Отецот Небес, за да го види тоа народот дека, како што саме, саме постојано сведочи, тој не исполнува својата воля, туку исполнува волята на оној кој што го исплати. И тогаш и даваше на апостолите, за да и тие да се уверат, дека не народот сам ќе се извади од оторвите јадење, туку тие им дадоа да јадат и народот се нахрана. И не случајно е светила златно со станаа 12 кошери. За себе апостол поедна кошера, за да знаат колку леп им дадоа на луѓето, а колку изобилно останал тоа јадење. Каде што толкова глаголи се надвинува поредот на природата, каде што толкова глаголи се обнажуваат даровите. Току затоа и народот и луѓето и ученицата се поучија дека кога Бог ти благослови, нашето милосрдие може да доде се големи плодови. Току затоа и Господ им кажа на апостолите, ние дајте им да јадат. Поучени од нив и ние треба да испрачаме да постапуваме. Не да чекаме некој друг да им помогне на нашите ближни. Току ние да им помогнеме. Ако мислиме дека имаме малку или дека не можеме, тогаш нашата цврста вера треба да не подсети дека и апостолите нема, и апостолите не може. Меѓутоа, по благословот Божи се умножи родите. Тогаш и тоа малко што имаме, и таа мала сила што имаме, Бог ќе умножи и да ќе биде доволно за оние кои што имаат потреба. А тоа што ќе преостане, ќе биде изводено, за да имаат за сите. Така Господ направи чудо, за да ни покаже дека ние сме на вистина наследници на Богот Отец. Пошто има за сите, па има и за област. Амин. Благодарам.